претседател, почитувани министри, заменици министри, почитувани колеги и колешки, врз основа на член 71 став 1 од Уставот на Република Македонија и членовите 139, 144 и 175 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, поднесуваме предлог на закон за изменување на Законот за супервизија на осигурување. Предлог законот за изменување на Законот за супервизија на осигурување има за цел терминолошко и правно усогласување со Законот за трговски друштва и Законот за работни односи, во делот што ги уредува условите за вршење на функцијата член на органот на управување во друштвата за осигурување. Со предложената измена на член 23, условот за постојан работен однос се заменува со услов членовите на органот на управување да бидат во работен однос во друштвото за осигурување регулиран со договор за уредување на односите меѓу друштвото и членот на органот на управување, односно менаџерски договор. На овој начин се овозможува статусот и правата на членовите на управувачките органи да бидат уредени согласно решенијата предвидени со Законот за трговски друштва и Законот за работни односи, кои дозволуваат нивните права, обврски и одговорности да се регулираат со посебен менаџерски договор. Со ова се усогласува постојаната законска регулатива со современите законски решенија кои ги регулираат правата и обврските со менаџерите во трговските друштва. Бидејќи не се работи за сложен и обемен закон, се предлага Собранието да расправа по предлогот на закон по скратена постапка. Ви благодарам.